Малешнет вести. Кандидатот на ГРОМ, Зоран Поповски, кампањата ја почна од упориштето, општина Карпош. Во својот прв говор пред граѓаните ја откри својата програма во која има два приоритети. Првиот е Европска и слободна Македонија, а втората мисија за која ќе се залага е граѓанинот да биде во прв план. Ако граѓаните му ја дадат довербата, вети дека ќе биде надпартиски претседател, а не послушник. Македонија во 21-виот век како просперитетна држава со стабилни институции и ефикасни институции кои што ќе бидат основа за светла иднина на сите граѓани во Република Македонија, независно од нивната етничка, верска и политичка припадност. Ваква Македонија со стабилни институции ќе биде посакуван партнер во меѓународни рамки и ќе биде активен учесник во меѓународните текови. Претседателот на ГРОМ и на овие избори не заборави да го повтори рефренот кој го следеше за време на кампањата на локалните избори и им порача на противниците дека не им може никој ништо. Нам не ни треба претседател кој ќе биде продолжена рака на власта, ниту пак кочничар на власта. Нам ни треба претседател разумен, кој што ќе размислува со разум, кој што ќе води сметка за сите граѓани на Република Македонија, кој што ќе води сметка за граѓаните од Шипковица до Меджитлија, од мој Подржикон до Ќафасан, сите граѓани да живеат убаво, да се чувствуваат сигурни. Јакимовски не изостави да го спомене и победникот на Икс Фактор Даниел Кајмаковски како пример за млад и успешен човек и вети дека младите ќе имаат поддршка за повеќе такви позитивни приказни. На првиот митинг говореа и претседателите на коалиционите партнери на ГРОМ.